Готово е со твојата власт, Никола. И тоа според твоите внатрешни анкети, Никола. Според анкетите на ДПМНЕ, затоа што ВМРО е овде со нас вечерва, тука е Македонија. Да обзнаниме една голема вистина. Обединети за Македонија ќе избере кои ќе бидат евентуалните коалициони партнери, а не обратно. Обединети за Македонија, идната коалиција во власта ќе ја прави врз принципите од кои нема да отстапува. Нема коалицирање со бившиот премиер Бранко Црвенковски и со бившиот премиер Никола Груевски. Сите други граѓани кои ќе ги прифатат принципите на чесноста и исполнителноста кон татковината се добродојдени во Обединети за Македонија. Ќе коалицираме со партии кои јасно и недвосмислено ќе прифатат одбрана на нашето свето име и враќање на македонскиот јазик и идентитет во графите на меѓународните институции. При тоа мора да прифатат бескомпромисна борба со невработеноста и сиромаштијата, како и драстично подобрување на животниот стандард на македонските граѓани. Обединети за Македонија веќе ја покажа својата големина. За само две години успеавме само бендисаните лидери да ги спуштиме на земја, да ја ревидираме политиката за името и да се соочат со сопствениот народ. Сега, Никола, прво слуша што ние, Обединети за Македонија, кажуваме за нашето уставно име, а потоа, Никола, смислува изговори. Обединети за Македонија откри, докажа дека Никола Груевски во четири очи, како шверцер и трговец, прифатил промена на нашето уставно име. Поради огромниот број криминални афери, Никола Груевски нема меѓународен авторитет да го одбрани нашето македонско име, нашиот македонски јазик и нашиот идентитет. А камоли да постигне, како што он вели, достоинствен компромис. Фаќајќи го денеска Ратко Младиќ, Србија покажа како се фаќа последниот воз за Европа. И ние на 5 јуни ќе покажеме како се апсат големите криминалци во Македонија. Избираме слобода. Заокружете го бројот 18. Обединети за Македонија.